овдека ти е ситуацијата следна. Кошничка се прави на просек. Значи, просечно семејство се состои од три и пол члена, четири члена, не е битно. И се прави на тоа просек. На тој просек се пресметува кошничка. Не се прави кошничка за четири души, пет души, двајца или еден. Така е. Се прави една потрошувачка кошничка која што е просек на просекот. И не може да има кошничка за ова, кошничка за она. Просек, согласно Завод за статистика, е дека во едно домаќинство живеат три и пол луѓе. Ама он знае дека се обраќа на неговата база на гласачи, која што вика: „Па да бе, стварно, што ќе му се 68.000 на двајца?“ Проста раја, и тоа ти е, брат. И се ние материјална дебата ги отвараме, нема дека материјална дебата. И СДС ги видов преска, и они нешто објаснуваат, две кошничка за двајца, за тројца. Не, не се прави таа кошничката, не е за двајца, за тројца. Таа е просек, домаќинство, просек има толку луѓе. За тој просек да живее нормално треба толку пари.